Нашите одлуки носат бенефит за сите граѓани во државата, изјави денеска Благој Бочварски во Штип. Токму тоа го правиме преку проектот за поврзување на локални улици и патишта, преку Министерството за транспорт и врски со вредност од некаде околу 70 милиони евра, средства кои што владата ги дава на општините за реализација на локалната патна мрежа. Од овие пари, значени средства се инвестирани во Штип. Предходно преку Министерството за транспорт и врски ја реконструиравме улицата Панче Карагьозов и крстосницата во населбата Сењак, а потоа продолживме со обновување на улиците Пети Конгрес, Браќа Даневи и Солидарност, токму каде што се ноѓаме денес на увид на постојањето на сообраќајната сигнализација. Дополнително, исполните се и други очекувања. Исполнивме и барањата на жителите на автокоманда преку реконструкцијата и дополнително на улицата Широк дол и секако уште две други улици во други делови од градот, а тоа е улицата Христијан Карпош и крак 1 и крак 2 на улицата Асно. Освен во улици и патишта, транспорт и врски имаше и други инвестиции, потенцира Бочварски. Инвестиравме и во комуналната инфраструктура, ја градиме браната на река Отиња, деценискиот сон на Штипјани. А исто така, со изградбата на водоснабдителниот систем обезбедивме и вода за пиење и во населбата Македонка и во уште неколку други населби од градот.